Stan. Kako da se dojde do njega? Kako da se vleze bo neskapiot kvadraten metar na životniot čovečki prostor? Stan. Kako da se ima za nekoliko godini ona, što traje 100 godini? Kako da se spečeli ovoj ili ovoj ili bilo koji stan za kogo se potrebni dva prosečno plateni rabotni čovečki veka? Ovde, vo ovoj ili vo sekoj se združeni prosečno plateni čovečki rabotni vekovi. Vnatra nekade, vo bilo koji 70 ili 80 skapi kvadratni metri, е zbrana nivata i lozjeto na izminatiot rabotен век, ili polovinata od tije 70 ili 80 kvadrati ke ostanat kako dolg za prosečno plateniot rabotен век, što doađa. Stan. Skapi kvadratni metri, to je otvoreno prašenje za site državi vo svetu. Stan, naš stan, privaten ili opštesven, skopski, bitolski, belgradski ili sarajevski, za toj stan je potrebno mnogo vreme, mnogo pari. Vremeto, kako minuva, problemite tako se naplastuvaat, parite koliko da se izdvojuvaat, se poveke nedostasuvaat. Во таа трка за времето и пари, ако некој се провлече на испукнатините, ако некој го заобиколи параграфот и нормата, стасува напред за еден работен век пред другите. Секоја година никнуваат вакви големи населби, рамни на големината на градовите во кои се раѓаат, и натаму, но и натаму останува дел од оние што чекаат. За сите држави на светот станот е скапа инвестиција. Скапа е и никој не може да го поевтини она што трае повеќе од човечкиот живот, да го сведе на петгодишна цена. Овде мнозина се надеваат. Некои веќе се пред прагот на новиот стан во Југохром, Ѓорче Петров, Карпуш или Кисела Вода. Некои чекаат, некои се надеваат, некои не. Перо Дабевски, билетар на автотранспортното предпријатие Пролетеро Скопје, што живее овде некаде, деновите на исчекувањата ги претвори во денови на поплакувања и судења. Тоа се неговите молби, неговите жалби, неговите тужби. Еднакво во сите се повторува. Родител сум на три малолетни деца. Поголемото девојче ми е од 14 години, второ од 10, додека третото од 5 години, што значи вкупно петочлено семејство. Живеам со моето петочлено семејство во еден мизерен еднособен просторија, кој нема никаква светлост, има доста влага, што значи дека нема никакви смисла за живење. Јас преди 5 години побрав од комисијата за доделување пари за стамбени проблеми, комисијата од 4 члена дојде лично кај мене и се уверија дека на висина сум најугоден од сите кои има поднесени молби за стамбени проблеми. Комисијата ми додели 2 милиони стари динари, бидејќи ја не најав услов да доплатам од сума од 6 милиони стари динари, јер мојата месечна заработувачка е толку скромна, што ја со мојата месечна заработувачка е 2 месецот може да го претерам до крај. Другот косовски наке имаше молба со кој што бараше пари за градба на куќа и му беа доделени сума од стари 2 милиона динари. Бидејќи парите не му стаса, имаше поднесена повторна молба со која бараше да му се даде уште 3 милиони стари динари, а фондот за стамбено во предпријатието беше исцрпен. Немаше пари да му го удоволи неговото барање. Му беше речено дека нема пари и тоа пред работничкиот совет, кој заседаваше на ден 10.2.1969 година. Бидејќи јас бев присутен, го замолив председателот на комисијата за доделување за средства за стамбен. Дали можам јас да му го
остапам здобиените пари на другот косовски наке, бидејќи немам услови за уплата на стан. Он мене да ми го остапи неговиот стан, бидејќи му е подаден од предпријатието. Председател се сложи и го изнесе пред Централниот работнички со следното. Другарот Дабевски Петар е најужно од сите и му доделивме 3 милиона стари динари. Бидејќи не располаге понатаму за учество, го предлагам следното. Дали можам здобиените пари, односно сума, да ја остапи на другарот косовски наке, а он да му го остапи станот приликом изградување на неговата куќа. Другарот косовски наке понудата ја прифати, а исто така и Централниот работнички совет со комисијата, со која ја добив и одлуката на Централниот работнички совет. Поминува веќе 3 години, се доближа и четвртата од донесената одлука. Другарот косовски наке куќата ја изгради, ја покри, ја фасадира од надвор, а еден спрат му е способен за 99%. Уште го држи станот кој треба јас да го добијам. На ден 7.2.1972 година го замолио другарот косовски наке да изводи 10 минути за разговор. Прашав јас, другар наке, дали е верно дека вие сакате да продавате дел од вашата куќа, односно спрат? Одговорот ми беше само подигање на раме. Не ми е криво зашто гради, нити пак му завидувам, бидејќи секој сака да има свој дом, како и јас што сакам да имам стан за моите деца. Другарот косовски наке зборува по иселување од станот во неговата куќа. Сегашниот стан кој што живее ќе го остапи на неговата мажна кирка. За тој доказ можам да тврдам. Крајно ве молам, мојава молба ред по ред да ја прочитате и да донесете праведна одлука. Ред по ред. Тоа се редови во кои се проткаени неговите 4 години, негови и на другите четворица со него, што секој живее на по 3 квадратни метри покриен простор. Многу редови напишани и упатени до сите органи на работната организација, што се обиде да му помогне и му додели неколку милиони, толку колку што можеше. Редови упатени до многу организации на широката заедница. Од секаде редовите добиваа нови редови, што ги потврдуваат неговите, а сепак Дабевски и ова негово семејство, наместо овде, остана овде, па сега тој и неговите четворица не се ни во оние што чекаат, ни во оние што не чекаат.